Бидејќи светлина. 24 часа иста патека, животот си тера како планевна сенка, свеќата догорува. За вчерото се радуваш, што ќе биде со него не се прашуваш, очите ги затвараш, потонуваш во длабок сон, а животот е друга страна, друга приказна, запишана на хартија, извадена од редовите на реалноста. Релативна работа е тркалото на среќата, кога добиваш е во ред, кога губиш се нервираш, дали смирено реагираш или има последици од тоа што го доби и направи. Карактери различни, секој те користи, па проведени с прсти за парче леб, секој сѐ ќе направи. Добри денови, лоши спомени, серија превртливи настани, сонце свети јако, но не е различно од мрако. Добиените работи се само малку среќа, исполнети моменти во животната патека, само треба трошка верба, другото ќе дојде само. Дали добиваш или губиш, не го менувај ставот. Изгубените работи се моменти на тага, празнина во душа кога сваќаш сѐ е лака. Ако не веруваш во себе, тогаш и самиот се губиш. Низ очајот на животот само добиваш или губиш. Согледување на животната стварност, од смртта нема бегање, сурова реалност. Се будиш на сабајле, се прашуваш што те чека, времето не се запира, тече како река. До кога вака, сѐ е само ебена лага. Еден ден си горе, а потоа паѓаш на дното, вечна борба помеѓу доброто и злото, било среќен или тажен, животот е еден секој ден. Борба за преживување, со надеж за подобро утре, се гледаш себе си, ги гледаш другите. Само спомени стари, кои оставиле траги, гледаш имаш некој до тебе, но пак се осеќаш сам. Знам дека ти е тешко, но избери ја светлината на мракот, а не порокот во мракот кој те дебне на секој агол. Од урбаната средина, среде лето чувствуваш зима. Добиените работи се само малку среќа, исполнети моменти во животната патека, само треба трошка верба, другото ќе дојде само. Дали добиваш или губиш, не го менувај ставот. Изгубените работи се моменти на тага, празнина во душа кога сваќаш сѐ е лака. Ако не веруваш во себе, тогаш и самиот се губиш. Низ очајот на животот само добиваш или губиш. Верував во себе, така подобро ќе биде. Почувствував на своја кожа мојата полека секире, што ми остана да погледнам кога немам ниту сон ни штам. Тоа што го имав како визија и тоа знај си замина, но посакав да останам до крај, целосно смирен да ги видам другите работи на животот, како е кога ти го нема чедото. А што? Бедот во срцето те стега, сакаш ли да бегаш, па нема каде, те обзема мрачна светлина, потта крвава се слизнува од секоја страна, нема веќе сочувствителна поддршка, веќе подолу си сега е на скала, што ли добиваш? Тоа што го добиваш е работа на смртта. Работа на смртта. Добиените работи се само малку среќа, исполнети моменти во животната патека, само треба трошка верба, другото ќе дојде само. Дали добиваш или губиш, не го менувај ставот. Изгубените работи се моменти на тага, празнина во душа кога сваќаш сѐ е лака. Ако не веруваш во себе, тогаш и самиот се губиш. Низ очајот на животот само добиваш или губиш. Што добивам, што губам, во светот фокус се трудам да го чувам во срцето тоа што го љубам. Кога секој е алчен, секој од него сака парче, после туѓа ќе се шутнат како камче во светот мрачен. Губи ти стана светот, исто ко назад од бегол, кога би го добил кешот, ама преку ноќ е тешко да го добиеш респектот, да си некој и нешто во светот далеку од бетон. Да смениш мислења на луѓе поединци, да ја најдеш позитивноста во луѓе негативци, кога крив си за делата што не ги направи, батали во зандани со луѓе вандали, веќе бијат камбани. Почина довербата од родителите, не е исто иако иста куќа делите. Во темелите на карактерот на дете кое не доби ни искра надеж, туку само пепел.